Сашко, добре дојде во Хитмејкер. Добро те најдов. Не можам да ти опишам кое е моето воодушевување секогаш кога ќе го слушнам твоето име. Едноставно си човек кој што е вечна инспирација за секој што е љубител на убавата музика. Ти благодарам. Ти благодарам многу на поканата. Некако се бркавме изминативе три-четири месеци да се најдеме, но Види, јас знам за кој треба да е човек упорен. Што работеше? Што беше толку зафатен? Јас знам отприлика, ама Па, во принцип, некако почнав многу професионално да се занимавам со компонирање на театарска музика и годинава правам некои си 15 години јубилеј од стартот на компонирање во театар. И некако со задоволство би кажал дека ме проголта таа црна магична кутија во театарот и започнав многу интересно да си играм со текстот, со епохите, со времето, со моите согледувања на сликите, како јас ја доживувам и ја гледам музиката, за подоцна да стане како медиум кој се слуша подоцна. Така, у глобала, театар. Театар. Да. Значи, те надвладеа театарот од рок стејџот. Па да, реално, можеби не сакам да звучам негативно, но Ма ја одма знам што ќе кажеш. Не мораш више да убедуваш никого да доаѓа на проби. Апсолутно. Така? Тоа беше првиот проблем. Дека цело време се обидував да создадам семејство. И знаеш и ти самиот, милион бендови си имал. Не можеме да очекуваме секој да е толку приврзан кон она што го работиме. Да, Некогаш ќе апсолутно. наидеме на екипа, Да. но тешко се одржува. Да. Перцепцијата која си ја создаваш дека овој пат ќе биде идеално и дека ќе направиш и ја најде твојата екипа за цел живот, го основа семејството како бенд е тотално лажно. Да, од четворица се погодуваат двајца со кои ќе соработуваш цел живот, но мислам дека на работите не треба толку да се гледа страствено и Јас искрено мислам дека малце утопија твој бенд да биде семејство твое за секогаш, бидејќи ти си, мислам дека си прешарен, преразличен, преширок, за да може тоа да влезе во еден калап на еден состав, исти луѓе. Па Мислам да. дека постојат толку број на Сашковци, колку што постојат инструменти што можеш да ги фатиш во рака. Па да, една меѓу причините е тоа дека јас напредував напред, сега можеби ќе звучи невкусно, дека јас секогаш стремам да напредам, да одам напред во музиката, да истражувам и да експериментирам. Без разлика дали тоа ќе биде успешно или нема да биде успешно, јас никогаш не сум се замарал, никогаш не сум сакал да создадам хит, па не, некои од бендовите викаат кога станавме популарни со една песна, не? Јас никогаш го немам тоа. Како, нели, ќе направам сега една песна, ќе станам популарен, па подоцна да си го терам мојот кејф и мојот раат. Значи, можеби си бил поштеден од таков миражен успех. Да. Мислам дека секој сака 2 минути слава во својот живот, нели? Сите копнееме по тоа да не видат на камери, да не видат на спотови, да бидеме рок звезди, да. Но подоцна, како старееш, созреваш, сваќаш дека мирот ти е најпотребен за да се развиеш во музичар како што посакуваш да бидеш. Јас не би можел да замислам кој би можел тебе да ти биде, на пример, бубњар. Пошто ти си за мене, можеби најдобриот бубњар во Македонија, бидејќи ја лично бубњари што сакам, тоа се, на пример, Лени Кравиц, Шака Кан, Стиви Вондер, Така, да. Принц, Да. па дури и Џастин Бибер. Да. И би те ставил у таа категорија на бубњари кои што се целокупни музичари, кои што додека свират, додека лупаат свират и ја имаат целата песна во глава, отколку знаеш, бубњарско клише. Едино можеби, еве, не знам, ја би го ставил Ади и Мери да ти биде бубњар. Мислам дека он би можел да се снајде. Одличен. Он е одличен. Со Ади и Мери, да ти кажам, некако се кандисуваме 4-5 години да се најдеме. И никако не ни успева. Он има работа, јас имам работа, некако се забораваме. И сега пред Нова година му пишав као, викам, брат, дај да се најдеме, да работиме, осеќам дека нешто ќе се деси меѓу нас. Гледаш како сум ве поврзал. Да, апсолутно. И да, Сашко, јави ми се кога ќе се ослободиш и ете, будала, уште му се немам јавено. Така да, ако гледа Ади, ќе ти се јавам, да знаеш. Али ја го замишлям за бубњар. Ма, јас го замишлям за се. Некако делиме некое лудило што никогаш го немаме споделено. Некако се така на джем сесија ќе се најдеме со Мугер Фугер. Исто кога работевме на промоции на албуми, јас бев таму тапанар. Па кога дојде ред јас да испеам две-три песни, Ади и Мери тропаше на тапани. Аха. Да. И така сме се нашле некако джем сешн во создавање на туѓи аранжмани, нели, за аранжмани за туѓи бендови, други бендови, но никако А не го спомнав и Джек Уајт ми е дека ми е омилен. Джек Уајт е, да. Да. Така да со Ади и Мери би требало. Дали има разлика у песните, она што реков, колку инструменти можеш да фатиш во рака, толку Сашковци. Дали различна музика ќе излезе од тебе, доколку компонираш на пијано, Апсолутно, гитара, секогаш испеа поразлична музика, но секогаш кажувам дека јас сите инструменти ги гледам како тапани. Значи, мене секој инструмент ми е ритам, нели? На пример, што значи ти ако истропаш еден такт на тапани, можеш и на труба истото да го направиш. Истото го свирам на клавир, истото го свирам на конги, истото го свирам на саксофон и на гитара. Значи, јас гледам да направам некоја си полиритмија која има различна сонична вредност, сонична разлика. В смисла гитара, труба, сакс, а дека ти кога свириш, нели, сакс звучи терат, пареридиру бара, па, па, пара, бара. Тоа се е тапан. Тоа се е ритам. И многу добра мелодија и си завршил работа. Така. Си завршил работа. Се разбира и хармонски. Па нема. Така и Джеймс Браун се слушал како ритм, како ритам. Апсолутно, мене тоа ми е првенствено. Јас секој инструмент го свирам како бубњар, како тапанар. На што работиш во моментов? Во моментов паузирам од театар, немам некакви ангажмани посебни. Ми се јавија за прв пат, можеби ќе соработувам, ќе работам на долгометражен филм, кој што е во процедура на апликации, не смеам да откривам со кого, како, што. Тоа го чекам, искрено ти кажам, Алекс. Во филм имам работено само со Бојан Зафировски, за Омнибусот, Јас сум од Скопје, Скопје ремикс беше. Да, да. Таму бев и главна улога во неговиот дел во филмот. Исто со Дамир Козоле работев во Словенија, но тоа беше као Срđан не работеше на тој филм? Да, и Срле работеше на тој филм, но таму музиката мислам дека ја правеа Новоградска, Игор и компанија. Па и Срđан мислам дека и он влезе во тимот на композитори. Така да го чекам филмот, конечно сакам да влезам во долгометражен филм и да се пробам, зашто мислам дека од секогаш сум сакал да влезам во филм, но не сум имал можност. Мислам дека станува збор дека не сум ги имал правите конекции. В смисла, не сум лик кој што ќе се јави и ќе побара помош, сакам да работам на филм, сакам, не, доколку се јават. Музиката за филм е сосема поинаква алатка. Она што, Апсолутно. Она што е, да кажеме, вон било каква музичка теорија, обичен класер на клавир кој ќе мавнеш, кој што прави хаос од аликвоти, тоа е само некакво созвучје кое што буди одредено чувство. А во филмот манипулираш со чувства кои што ја поврзуваат, ја дообјаснуваат сликата. Така е. И ти отвараат многу повеќе алатки од она што е само песна која што треба да иде на радио или на грамофон. Поистражувачки би рекол, правиш по слика, правиш, е тоа вчера го правевме баш со Кети и со Фајк, викам, немојте да ме сватите погрешно, но гледаме гениален филм. Извади ја музиката. Што се случува? Актерот си глуми, не си глуми флет, нема емоција, самата музика, нема. Самите тонови и фреквенции се бои. Апсолутно. Така да спојката на тие бои со спојката на сликата Да. Добро, само кажува кога се поклопува. Така е, тоа се и повеќе сектори, нели? Актери, на светло, на дизајн, на свашта, така да, ти си само едно микропарче од целата Е, вака ќе еден челендж. Нели, додека снимаме, наснимаваш, наснимаваш, наснимаваш. Мора да постои процес на дедукција на крај. Да видиме што Така. Не што е вишак да го извлачиш скроз, меѓутоа у моментот што е вишак, па ќе се појави можеби понатака. И у тој вишак све, што би извацил? Чинели или гитари? Гитари. Добро. Гитари, од секогаш сум имал проблеми со гитари, кога ќе направам еден ѕид од гитари, не може да излезе фуз на површина, не може да излезе. Блиски се со рейндж. Многу се блиски и цело време се трудиш нешто да отупеш, за да дојде до Лева рака на клавиатура или бас? Мислиш лева или десна? Лева рака од клавиатура или бас гитара? Бас гитара. Зборам што ќе избациш. Значи, Клавир. Клавирот го. Лева рака, бас. Да. Зашто би се одлучил сега во моментов да работиш албум? Англиски или македонски? Македонски, дефинитивно. Веќе конечно сватив дека Заврши со англиски. Завршив со англискиот, да. Иако е многу полесно, у принцип секогаш се фаќам за англискиот затоа што е геро, меро, меро, меро и И неинтересно више. Секогаш на крајот доаѓа текстот во англискиот јазик. Како ќе испеам демо, Да. first, yeah. Yeah. Yeah, yeah, boy. И после, уствари, само бараш зборови, бараш зборови и се прави англискиот текст. Но додека во македонскиот треба многу повеќе размислување, треба многу повеќе Тргаш од суштината. Апсолутно, да. Е, сега веќе немам проблем, некако, тоа ми се деси во Бугарија сега. Работам веќе три представи со Дијана Добрева. И ми вика, како бе ги правиш сонговие на бугарски јазик за ала минута? Као, викам, не знам, ми одговара, ми е окей. Читаш текст, познаваш метрика, знаеш ритам, знаеш си, некако го правам, пак ќе повторам, како тапан. И сето тоа излегува. И сега кога испајам, ми вика, ми треба сонг. Викам, окей, остави ме да размислам. Ми вика, сега, пеј. Викам, Дијана, не можам сега, јазикот ми е малце чуден, нели, акцентите се на различно. Пеј, пеј. И пеам. Што онака пеам и сонгот излега. Дали тоа твое навраќање на македонскиот јазик ти го, на некој начин ти влијаеше Ана Стојановска? Не. Не. Не? Јас сакав да направам македонски албум, за подоцна да се консултирам со Ана и да речам, те молам, помогни ми, јас заглавувам. Еве ги моиве идеи, помош. Се борам, се трудам, се тепам тука со македонскиот, ч, ч, ж, шт, не излегуваат некои работи. Па ќе напише, па ќе го вратам, Ана, не бива ова, па не бива она, па не бива она, и на крај се најдовме. На крај убавината е во тоа ч, ч, ж, шт. Апсолутно. На македонскиот јазик се трудиме да го избегнеме, но сваќаш дека тоа е тоа што е негова карактеристика. Точно. И нема потреба да се обидуваме да избегаме нешто што е. Нема потреба, бе, види ги ти, слушни ги шпато шлагериве, што се, тоа звучи перфектно, нели? Бразилијана џезиера, внатре македонски текст и звучи совршен. Совршен. Значи нема потреба, ние го знаеме тоа дека функционира. Само претпоставувам дека ако си малце подобар пеач и позахтевен у смисла, не можеш толку полесно да се изразиш во македонскиот текст. И сега доаѓа до некој Валери да го смачкаш текстот па да го продолжиш, па и тоа звучи малце чудно, странно. Но ако се трудиш, излегува и тоа. Колку паѓаш во искушение на модерниве трендови, користење на AI? Јас тоа презирам. Не можам да го замислам светот само со тоа. Бидејќи ја не можам да го замислам твојот вокал без најубавиот фалш. Ма човече, јас, еве, сега кога работим во Бугарија со Јавор, он е одличен дизајнер. И кога ги свириме, ги пееме. Во позитивна смисла фалш зборам. Апсолутно. Ете, тоа е моментот. И му викам, значи јас, у принципот, кога го се запознав со тој аутотюн на Антарес, јас го одбегнував. И цело време и со Аднан разговарав, му викам: „Аднан, те молам, не ми ставај аутотюн, значи не сакам да звучкам, не сакам, едноставно, многу е пооргански, ќе те сватат луѓето дека тоа ти е целта.“ Може би и тоа е поентата, нарочно да го испееш. Зошто па мора, зошто мора вокалот во темпериран систем да пее? Ма не, нема потреба. Сега, нели, се разбира дека гитарата ќе ја наштимаш, басот ќе ја наштимаш, клавирот мора да штима. Значи, ти одиш врз веќе наштимани, темперирани инструменти, и сега зошто и ти да звучиш како робот? Значи, тотално нема потреба. Јас и гитара кога снимам, сакам да ми биде несовршено наштимано, у смисла ми дава хорус ефект и ми дава подобро стерео, ми е многу пооргански. Во последно време снимам овие 5-6 години веќе и без метроном. Тотално гледам да оставаш да те поведе. Апсолутно, гледам органски да ја исфрлам таа музика и мене ми е многу убаво кога ќе си ја слушнам грешка да ми се насмеам. После тоа, немам проблеми да биде, зошто, ако сакаме ќе работиме електронска музика. Види, метрономи пред компјутерите немало метрономи, секогаш е имало аналогни, нели? Неколку бита побрз рефренот од строфата. Така е. Но тие аналогни метрономи се употребуваат за ти да се усовршиш кога ќе станеш зрел музичар, за да излезеш да свириш без метроном. Да, тој аналоген те прави тебе да не бегаш од ритмот, да не бегаш од темпото и да е тоа совршено без ти да го слушаш. Јас додека тропам, во мене пулсира метрономот. Немам потреба уште еден дополнителен клик, клак, клик, клак, тик, так, так, так. Така да, и поврзано со аутотюнот, кога ќе видам вокал на пиано рол како се мести, мене ми паѓа крзното. Иако сум ќос, како би се рекло, немам влакна, не може, не го може. Не го може, искрено. Па, денес бубњари, текстописци, сите станаа композитори. Да. Во суштина, сите станаа промптери. Да. Каде што тоа е меч со две оштрици, дури и музичар, сериозен музичар, да падне на искушение да промптне, бидејќи лесно може да стане мрзелив. Да, тоа е и суштината. Да станеме мрзливи, да станеме глупи. Да немаме сопствена идеја, туку да ги реализираме песните со сакам та на на та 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 ра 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 плей и да имаш цела композиција. Не, поентата е да се намачам, да го добијам продуктот кој што сум го замислил и никако не можам да го остварам. Значи, за мене тоа е поентата. И ова е скроз досадно, веќе почињам и во театар да слушам вештачка интелигенција музика. Значи, мора да ја осетиш таа убавина да си композитор, пример, си работел песна вчера, меѓутоа денес додека возиш, да ти дојде момент, да, бе, тука пауза треба, овде вокали да се појават. Така е. И затоа го употребувам и рекордерот од мобилниот, туку не употребувам Suno, не употребувам, туку рекордерот обичен од телефон, употребувам за да не го заборавам, пошто веќе од 300 работи се заборава, знаеш. Ќе дојде дете, тато, тато, летне идејата. Suno е за готовање. Тоа е за презир. Ќе се досади. Па, сега разговаравме, викам, окей, ќе направиш на Suno еднаш, два пати, три пати, пет пати. И на шестиот пат ќе си кажеш самиот, ама ова не сум ја. Така. И почнеш да бараш смислата на сето тоа. Сето тоа може да звучи се перфектно, но во исто време звучи и генерички, веќе чуено. И сите исто звучат, веќе. Нема, значи, нема, те вака на интернет кога слушаш. Меѓутоа, дали може би се во ова што се случува не ослободува да отидеме и кај што не сме биле? Баш за инат, Баш дека сега е моментот да направиш нешто што не може да му текне на Сума. Па не ни му текнува. Па не може да му Знаеш, текне. Веќе тие се четири-пет вокали како што слушам, то тие се Ама баш сега е моментот кога Майкл Джексон. можеш да си дозволиш, еве, ќе направам нешто што не може да му текне. Апсолутно си даваш предизвик. Со тоа и повеќе вежбаш, со тоа и повеќе се надоградуваш самиот себе си. Другачии changes може да направиш и на темпо, тоналитети, на се. Стилски, half beat, double beat. Да. Сите можни алатки. Знаеш како, добро е, со една друга разговарав, он употребува доста. Јас се сложувам со идејата дека доколку имаш конкретна идеја и доколку имаш музички вокабулар, да составиш една композиција, на пример, му кажеш, јонски, дорски модус, сакам да има комплексна ритмика у седум осмини, па после да идеме на 11, да одиме у девет осмини, па ова, па она, знаеш, тоа е у реду, да, може да излезе се. Но ја додека го губам времето да му објаснам на Суно што сакам, па ја ќе Ама пак он ќе спакува нешто што он ќе си умисли. Што Суно го сака. И пак глупо нешто ќе биде, да, нема баш тоа што си му кажал. Ајде те молам тромбонот, ако сакаш долен регистар, нешто ќе се молиме сега со Суно. Да. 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 Едино од друга страна е тоа што, на пример, ние немаме можност, ја, многу тоа ми е криво што никогаш не сум имал можност да работам со оркестар. Да имам искуство да работам со оркестар. Мислам дека тоа ни следува како изградени музичари, да те викне некој да ти рече: "Ајде да те видам, испробај се. Чисто е ти 50 луѓе, да видиме што ќе направиш." Да не останеме на партитурите на факултет. Апсолутно. И да не останеме со тие миди, знаеш, кога работев за представа, работев во МОП и ми дадоа 20 луѓе хор. И дојдов, као, дечки, вака и вака, мене музиката ми е готова, но дали би можел да ве замолам да ви ја дадам музиката, како аудио, да ја преслушате и да работиме по тоа. Рекоа, нема шанса. Ако не ни ја напишеш ти музиката, своите на партитури, ние раскинуваме. Беше некое летно време, требаше да одат на колективен одмор, ние како копродукција ги окупиравме, тука беа многу нервозни. И сега работам нешто со Мегленски хорот, тоа ќе треба да биде септември, таму спремаме на композиција. И муабетот ми беше дека ми требаше долго време да се вратам како пишувач на партитури. Веќе сум заборел, знаеш, почнав, си свирам дома, не се замарам со нотен запис. Да, распишувач, да, средно дактилографско. И се вратив некако за два дена, дојдов со нотите и ми вика: "А, значи си може." Да, можам. И после, проблемот беше во тоа што јас кога влегов во материјалот, секоја проба им менував. Им менував, им нафрлав, им нафрлав, и ми вика: "Сашко, ти многу се опушти." Тоа е муабетот што го разговарам, дека на сите ни треба искуство со оркестар, на сите ни треба искуство со хор, зашто едно е јас го замислувам како би го испеал хорот, а друго е кога хорот ќе ми врати еден фидбек во мене и ќе речам: "Аха, е сега, дечки, само ќе ве натурам со плюс информација." Па ритам changes. Дете на дудинка. И така ме гледа, знаеш, као, поготово девојките. Као, почна веќе да не растураш, те молам, ќе го затвориш ли проектов, као, уште една недела премиера, јас уште додавам, додавам, викам, извинете, ама воа вие ми го давате, многу ми е убаво со вас. Тоа е муабетот. Да, да, едно е идеја, друго е партитури, миди е сосема нешто друго, да. А реални луѓе, реални музичари, реални регистри на инструменти и темпри на инструменти, да. Стварно треба многу искуство за да ги откриеш сите регистри и сите темпри на секој инструмент во секој регистар. И сето тоа е, пак ќе кажам, алатка. Да. Како да дојдеш до одредени сонични решенија. Точно, точно. Да ја скршиш бариерата на ноти и акорди, туку веќе да почнеш да работиш со тоа што го имаш. Така. И да бидеш креативен. Така. Бидејќи не е битно што свириш, битно е како го свириш. Како? А многу често на музичарите мора да им кажеш како. Да. Бидејќи они ќе го отсвират, Она што кажав, бубњар иде у бубњарско клише, да, саксофонист у саксофонско клише, ама мора некој вон саксофонот да му каже: "Ај, пробај." Така е. Па не Ќе те гледаат чудно, ама на крај. Да, ќе рече дека има добар производ од сето тоа. Да. Па, знаеш како и кај тебе се случува тоа? Значи, јас кога ќе те викнам на гости да ми одсвириш гитара или да ми одпееш, ја не те викам, пошто мораш да го свириш тоа јас како што ти кажам. Јас ти викам тебе зашто имаш посебен печат и сакам твојот печат да стои на мојата рака. А не да се убедуваме. Да, еј, еј, ти, да. Кога ми ја прати, јас слушав се што не треба да одсвирам. Така. Јас така ја слушав песната. Еве, Сашко ми прати. Слушнав, значи вака не. Така, така, апсолутно, тоа е твој печат, за тоа и таа соработка. Излегуваш од рамките на Македонија, и си ја спомна Бугарија, беше Кореја. Да. Да. Со кој проект беше у Кореја? Во Кореја сум веќе пет пати, имам пет премиери таму, три се работени со корејски режисер, со Сон Јонг Сонг. А додека на првото запознавање со Кореја беше, јас и Васил Забирчев направивме на еден перформанс кој се викаше Шумата на моето дрво. Бевме во Романија на фестивал, таму освоивме награда и тука не се запознавме со корејците, па не поканија. И после тоа веќе продолжив да соработувам со корејски режисери. И сега последниот пат, минатото лето, бевме со Пројковски, работевме Електра. И тоа се деси еден супер проект. Пак, највеќе ме викаат за да свирам во живо. Секогаш, кога идам во Кореја, ме употребуваат како музичар кој свири во живо за време на театарските представи. И некако се фасцинираат на тој звук што го имам, нели, не знам колку знаеш, имам направено веќе 10-15 мои сопствени инструменти, рециклирани контрабасови, кеманија со гудало, па сечев некои цевки, па ги штимав да звучат у перфектен штим. Некако си се заинатив и сакав да се Јас гледав еден краток филм за човек што прави инструменти. Беше на, дали Македокс или не знам каде беше. Али ова за тебе не го знам. Да, го работам веќе 10 на 12 години, некако престанав со тоа да се занимавам, некако ми беше тешко, знаеш, ако треба да излезам да патуваме, последниот пат на Кореја, во Кореја на аеродром ми се смеа, дојдов со канти, со од сирење, дојдов со шипки, дојдов со цевки, со такви масажери за глава, знаеш. Патничка торба, ми вика: "Шо е ова? Отпад." Викам: "Ова се инструменти, нема шанси", викам, инструмент. А викам: "Други инструменти се, ајде." И како тргаш, која ти е појдовна точка за инструмент? Па не знам, ете, сакам, на пример, вибрафон, зимам цевки, ги штимам со сателит. И тоа е муабетот дека се заинатив, дека сакав самиот на себе да си докажам дека тие цевки можам да ги наштимам перфектно, за утре кога ќе свирам со клавир да звучи. Значи да не биде само, нели, цевки мава дечкото, не знае ни каде е ни шо е. Значи, у смисла, цевки свирам, но знам дека сум у А мол. Свирам кемане, знам каде сум, зошто сум. И така да почнав некои да правам харфи од И кога ќе направиш таков инструмент во одреден штим и така натака, дали тргаш од она што ти е знаење или веќе те обзема инструментот и продолжуваш со интуиција? Па јас знам секогаш да се радувам како мало дете на сите инструменти. Не се замарам со теорија, не се замарам со познавање. Оставаш да те води инструментот. Едноставно оставам да ме води, викам секогаш, нека не ми замерат, дека сум како ѓуптинче, како циганче, зимам инструментот и го свирам. Ако не го знам, јас се фрлам 100%. Можда знам, не сум пробал. Не сум сигурен. Да. И секогаш апроучот ми е таков. Дека се радувам што сум допрел нов инструмент, нова гитара, нов сакс, ете сега си купив саксофон, свирам сакс. Сакам наредно контрабас уште да си купам, ми фали. И така, секогаш се радувам. Никогаш не влегувам у смисла не знам да го свирам, нема да успеам. Не, секогаш сум најдобар. Ете, такво ми е чувството. Такво ми е чувството. Тоа е убавото чувство, кога влегуваш во нешто што не си сигурен, Така. Што не знаеш што те чека. Да. Бидејќи ако резултатот ти е однапред познат, зошто и да. Тоа си дигитрон. Да, да. Калкулираш само и работиш математички. Јас тоа мислам, ако го немаш она неизвесноста, ако ја немаш кога нешто почнуваш, џабе го работиш. Да. И возбудата. Возбуда, многу возбуда. Сашко, ти благодарам неизмерно што конечно се видовме. И јас ти благодарам. Задоволство ми беше што седам до тебе, што сум во твое присуство. Голем фан твој. Моите деца многу те обожаваат. Крик и прашина на памет ја знае, цел албум го знае. Едноставно, само продолжи да работиш, немој да се откажуваш и од сонгови, да ги наречам. Не, не се откажувам. Бидејќи театарот е супер, супер е за тебе, супер е за тие што се во театар, но дај малце и за оние кои што не можат да Ти кажам, да стигнат да те чујат во театар. Да ми недостасува таа клубска сцена и концертно, нешто веќе сум изморен да бидам во применета музика. Сакам конечно, баш со Андреа направивме едно трио со Славо, не знам колку има време сега. Андреа од Прилеп? Андреа Мирчевска, да. Славчо Коцев на тапани, и јас свирам тенг-драм, клавир, конги и пеам. И некако ми дојде добро, направивме една проба и завчера свиравме на еден джез фестивал во Неготин. И толку добро поминавме. И викам, луѓе, дај да се наоѓаме, ми фали луѓе со кого можам да ја менувам енергијата, да свириме. И сега мислам дека ќе се втурнам во таков експеримент, да сакам со многу луѓе да соработувам, да почнам да снимам, да правам бендови. Као не си соработувал, па ајде да почнеш. Сум соработувал, ама сакам пак да се вратам, некако се засолив, соло станав. И знаеш, кога ќе бидеш задоволен само од себе и си викаш, абе да не викам сега луѓе, и јас ќе ја завршам работата. Ќе го нема тој тач, нели, као басистички или било кој инструменталист да влезе, ќе го одсвирам истото, но ќе го нема тој тон, ќе го нема тој бас тач, ќе го нема тој сакс тач. Така да, сега во последно време така душичката ми зажеле да се вратам на клубска свирка. Правам сега еден проект исто, Fat Geisha се вика. Воглавно ќе тропам на тапани и другите инструменти ќе бидат на лупер. Повеќе проекти се надевам дека ќе ги остварам година. Возможно е човек да биде толку креативен и експериментален тука и да живее од тоа? Доколку се занимаваш со алтернативна музика и работиш турнеи по сквотови, по кафани, по кафичи и настрана во Полска, во Швајцарија, не е возможно, затоа ги прекинав тие мои турнеи. Но ако се фокусираше вака на театар, на филм, возможно е. Јас сум тој човек што од мали години сум си викал дека нема да работам на лента во фабрика. Дека ќе живеам. Јас само би ти посакал што повеќе проекти платени во театар и филм, за да можеш да си дозволиш и луксузот и да направиш некои помали проекти за И студиото да си го средам, и тоа е многу скапо, да. Знаеш? Секое парче е по 600 евра, сега минимум. Да можеш да си дозволиш себе си да работиш нешто вон театарот и филмот. И тука сме за твојот нов проект. Фала ти многу што Фала ти тебе уште еднаш. Фала ти многу.